Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот со цел ставање на ред на патиштата и улиците во државата. Изминативе денови сме на територијата на СВР Штип и од контролите кои што се направени во текот на вчерашниот ден на потегот од Штип до Берово, имаме 133 санкции за пребрзо возење. Се разбира, највеќе сме насочени на овој прекршок затоа што брзото возење е најчестата причина за тешки сообраќајни незгоди. Со засилените акциски контроли продолжуваме и во наредните денови и апелирам до граѓаните на Делчево, но и до сите граѓани на Република Северна Македонија, заеднички да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи за да придонесеме за побезбеден сообраќај. Откако почнавме со овие засилени акциски контроли, имаме забележително намалување на бројот на сообраќајни незгоди и на бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Така што бројот на сообраќајни незгоди во периодот од 1 јануари до 15 април оваа година, споредено со истиот период лани, е намален за 12%, а бројот на жртви во сообраќајните незгоди за 14%. Се разбира, продолжуваме со нашите мерки и активности со цел овие бројки да бидат уште понамалени и да имаме можност да соопштуваме што помала бројка на жртви во сообраќајните незгоди. Ви благодарам.